Дали Заев е се подалеку од премиерското столче, каде запнаа преговорите меѓу СДСМ и ДУИ за формирање на парламентарно мнозинство. Доколку се види риториката на Заев и Ахмети, јасно е дека во моментов тие се далеку од договор за составување влада. Како што кажа и двајцата, напредок бил постигнат околу програмите на партиите, кои во најголем дел и претходно беа исти, како што се условите за почитување на Преспанскиот и договорот за добрососедство со Бугарија. Но сепак, кога тапкаат во место, во оној можеби најбитен дел од преговорите, распределбата на ресорите во следната влада, освен со Заев, Ахмети преда недела имаше средби со лидерот на ВМРО ДПМН. Според Христијан Мицковски, на неа не било разговарано за евентуална распределба на ресори. Тој изразува подготвеност да преговара со ДУИ за евентуално составување влада, но вели такво нешто би било невозможно доколку има уцени. Господинот Али Ахмети ме информираше дека ќе отпочне преговори со СДСМ со изговор дека тоа е партијата која што победила во македонскиот блок. Јас реков дека не се согласувам, бидејќи партијата која што победи кај македонците е ВМРО ДПМН и убедливо победи кај македонците. Ахмети во предизборната кампања пред своите гласачи вети дека Заев нема да биде премиер, дека ваква опција е возможна, говори риториката на сега веќе екс-директорката на УЈП Сања Лукаревска. Таа вели дека за низината иднина ќе одлучува партијата и идниот премиер, но никаде не споменувајќи го лидерот на СДСМ. Во моментов повеќе не сум избран функционер од владата затоа што сум пратеник во собранието, а во иднина мојата партија и идниот премиер ќе одредат која функција ќе ја извршувам. Сомнежите дека Заев нема да шефува на Илинденска ги зголемува и самото тоа што ниту тој не сакаше да одговори дали камен на стопнување во преговорите со ДУИ е условот за албанец премиер. Деталите ќе ги разговараме понатаму. Јас можам многу пати да го повторам ова прашање. Верувајте, сензитивноста на процесот се работи за македонската влада, се работи за парламентарното мнозинство, кој што треба да презема чест и одговорност во следните 4. Дека кадровските решенија се можеби најголемата пречка за состав на владата, покажува и риториката на ДУИ. Јас сметам дека колку што сме близко, толку сме и далеко. За да го кажам малку символично. Но сепак сите страни мора да ги имат предвид големите интереси на државата. Дека Ахмети барем за сега тешко дека ќе отстапи од барањето за албанец премиер, покажува и поканата која што ја прати до сите албански лидери за заедничка средба на 13 август. Овој потек многумина го протолкува како уште еден обид на првиот човек на ДУИ да ги убеди партиските лидери од албанскиот блок да застанат за идејата за албанец премиер.